трансплантација не би имала, кога не би имале дарители. Зошто толку многу се зборува, а толку малце можеме да направиме? На некој начин се чувствуваме и некогаш фрустрирани. Кога ќе погледнете пациентите кои што чекаат органи и ќе видите нивната надеж во очите дека во суштина еден ден ќе го добијат органот кој што го заслужуваат, од друга страна, кога ќе видите тажните лица на семејствата кои што во суштина се соочуваат со смрт на својот близок. Секако е тешко. Не е лесно да се говори за смртта. Во суштина е неминовна, како и животот. Не можеме да ја спречиме, за жал, но можеме на некој начин да одиме кон бесмртноста. Зошто се вели бесмртност? Зошто вие можете да станете бесмртни во очите на тие кои што ќе им дарувате органи? Зошто вие одлучувате сами за себе? На крајот на криштата, еден граѓанин кој што се разболел од карцином, во наредните 3 месеци секако ќе ја добие соодветната зарастрена нега, соодветната операција. Истото право го немаат овие пациенти. Го немаат затоа што нема органи. Кога во суштина би размислиле зашто е тоа така, затоа што едноставно, кога ние размислуваме за животот, но и за смртта, размислуваме и што ќе оставиме позади себе. Во некој тестамент оставаме стан, оставаме некои пари, оставаме некакви думи, што би се рекло, на своите близки. Но зашто да не ги оставиме органите? Зошто ќе ни се органите после нашата смрт? Сакаме рамноправен, сакаме фер здравствен систем, сакаме сите да го добијат тоа што го заслужуваат. Ако не имаме органи, ако немаме дарување, ако свеста не се подигне кај граѓанството во однос на дарувањето на органи, секако нема да има ни трансплантација. Ние би сакале да во суштина зборуваме отворено, отворено во текот на животот, за тоа што може да ни се случи после тоа. Најголемиот процент од луѓето ќе имаат побарувачка од орган, а нема да даруваат орган. Но баш поради тоа, поради тој јас кој што постои за потреба на орган и добивање орган, сакаме да го надминеме. Сакаме на овие пациенти да им дадеме шанса да живеат нормален, социјален, професионален живот. И во суштина, за нив се бориме. Одлуката некогаш е тешка за семејствата, кога се соочуваат со смрт. Но замислете дека вашиот најмил ќе остане бесмртен, ќе остане во нечие сеќавање, ќе остане во нечие срце. Не на нас, здравствените работници, ние секако ги памтиме тие семејства, но во срцата на тие што го добиваат органот. Во срцата на тие близки кои што се борат за животот на својот близок и во срцата на тие нас, здравствените работници, кои што се бориме за нив. Сметам дека одлуката е ваша. Сметам дека вие можете да одлучите во текот на животот што би правеле понатаму. Тешки одлуки треба да се носат, но со тешките одлуки доведуваме до некој повисоко ниво на здравствена нега. Трансплантацијата е врв во медицината. Нивото на здравствениот систем се цени според нивото на трансплантација. Нивото на негата во интензивните лекувања се цени според нивото на органодарителство.